Ниските утрински и вечерни температури на чекор да ја отворат грејната сезона порано од предвиденото. Иако во текот на денот температурите достигнуваат и до 25 степени, сепак наутро и навечер е прилично свежо. Граѓаните во Штип велат дека во зависност од временската прогноза започнува и грејната сезона. Ама едногласни дека сѐ уште е рано да се пали оган или да се вклучува клима. Ова пред сѐ е заради финансиска причина. Животот е скап, па тешко некој може да си дозволи да се грее во септември, без разлика дали станува збор за греење на дрва или греење на струја. Кој што има. Ако има парно, ќе се грее на парно. Ако има термопечка, ќе се грее на термопечка. Ако има дрва, ќе се грее на дрва. Кој има пари, ќе се подготвува секогаш. Вие подготвите? Па јас цел живот сум подготвен со термопечка. Грее 35 квадрата. Пуштеше вечер у 10 до сабајле. Напуни се. И тоа ти е доволно за цел ден. А сега ако има од 1 до 4 ефтина, можеш да допуниш. Од 1 до 4 па поефтина, така да поефтино испадне од дрва. На дрва, на дрва сам. Обезбедите ли се? Да. Колку кубик? 8 кубик. За колку? За еден спрат? Да, за еден спрат. Исцепени, наредени? Исцепени, наредени. Стасот. Доволно. Некој се зависи према времето. Ако е потопло, тоа е малку се затоплуваат вечерните часови. А од 15 и 20 октомври треба, отпочнуваше грејната сезона. Се зависи и према временските услови. Да, од 20 октомври натака, значи, грејна сезона, ама сега према временските прогнози, гледаш, времето се мене. Може и покасно, може и порано да биде. Дрвото и најубаво загрева и чист ваздух од него. А струјата, знаеш колку, она суе, суше. Ќе се грееме на, ако имаме дрва, ако не на клима, ама животот е скап и дрвата се скапи и климата е скапа. Енергијата е скапа, масоните ќе се греат многу убаво, а ние ќе ги пушаме чат пат. Народот 80%, може и 90 не може да си купат дрва. Се гладни. Некој вика убаво, не е убаво. Ќе фрлат јорган, кеве, има луѓе што немаат пари да си купат кубик дрва. Друго, животот е скап, сиромашен. Некое време било можда, ама сега е многу тешко. Минимално два кубика дрва и ќе ги стискаме. Кога е многу ладно, ќе го палиме оѓонот. Шпоретот на дрва е незаменлив според дел од повозрасните штипјани, но има и такви кои одлучуваат да се греат на струја. Цената на дрвата за огрев оваа сезона се движи околу 4000 денари за кубик, а ефтина струја има во периодот од 13 до 15 часот и по 22 часот секој ден.